Здраво, ученици! Денес ќе ја учиме стихотворбата Есенска песна. Ластовиците веќе ги нема. Радоста баба Есен ни ја зема. Сега есента со плодови не дарува, таа сака здравје да царува. Ете, училишното ѕвонче ѕвони, кон портите на знаењата есента не води. Ајде да одговориме на едно многу лесно прашање. Размисли и одговори со кликнување на точната сликичка. За кое годишно време се зборува во песната? Пролет, лето, есен или зима? Пролет? Не. Лето? Не. Есен? Да, есен е точниот одговор. Зима? Не. Да се потсетиме за годишното време есен. Есента започнува на 23 септември. Есенски месеци се септември, октомври, ноември. Во есен времето почнува да заладува. Листопадните дрвја ги губат лисјата. Деновите стануваат пократки, постудени. Ноќите се подолги, а врнежите зачестуваат. Луѓето ги собираат плодовите, ораат и сеат на нивите, прават зимници. Птиците заминуваат на југ, животните се подготвуваат за зимата. А што правиш ти во есен? Да, ти во есен повторно почнуваш со твоите училишни обврски. Ти благодарам на вниманието. До видување!